Во оваа емисија на Агенда 35 анализираме кои се очекувањата од европските избори со Борис Георгиевски, уредник на македонската редакција на Deutsche Welle, а ви ги донесуваме и клучните поенти од панел дискусијата по повод одбележувањето на Денот на Европа, 74 години од Шумановата декларација. Историски, географски и културно, ние сме дел од Европа и не треба да зборуваме за интеграција во ЕУ, туку за реунификација, порача претседателката Гордана Силјановска-Давкова на настанот организиран од Европското движење и Фондацијата Конрад Аденауер по повод Денот на Европа. Претседателката зборуваше во поширок контекст за македонските европски аспирации, за себеперцепцијата на македонските граѓани како европејци, за обврските што ги имаме за таа перцепција да биде реалност, но и за нашите права, односно обврските што ЕУ ги има кон нас. Таа се осврна и на ветото, што ЕУ не смее да го користи за прашања што не се поврзани со копенхашките критериуми. И повторно сме се соочувале со нова промена. Крајно време е да знаеме дека ова што ќе се случува од страна на Бугарија е барање со кое може да се остави простор за вето врзано за копенхагенските критериуми, меѓутоа не за прашања што се врзани за идентитет, за историја. Впрочем, јас денеска немав прилика, но и во договорот за ЕУ, особено во преамбулата, и во Лисабонскиот договор, и во повелбата за фундаменталните права, јасно е посочено дека ЕУ е единство на различности и дека ги прифаќа идентитетот, интегритетот и особено културниот и националниот идентитет како нешта за кои не се разговара. Но ние во поглед на многу прашања и, ако сакате, во поглед на многу критериуми, сме биле исклучок. Крајно време е да се стави крај на тоа. Македонија е мала држава, меѓутоа мислам дека заслужува да биде почитувана како сите останати. Директорот на Конрад Аденауер Фондацијата за Македонија, Даниел Браун, порача дека фондацијата е присутна во земјава со поддршка и помош 25 години и дека една од клучните цели за нив е македонската интеграција во ЕУ, што денес е особено важно и од призма на безбедност на континентот. Ако се навратиме две децении наназад, ќе видиме дека процесот не завршил каде што многумина тоа го посакуваат во земјата и во странство. Сепак, мислам дека е важно и дека вреди да се работи на тоа, и како што речете претходната говорничка, по 70 години имаме војна во Европа и затоа треба да сме здружена заедница на вредности и да се бориме за мир, слобода и демократија. Заменик шефот на делегацијата на ЕУ, Бен Нупнау, ја потенцираше позицијата на Брисел, дека Европската Унија е сериозна за проширувањето. Европската Унија сака да го внесе Западен Балкан поблиску и побрзо во Европската Унија, за да можеме да ја зајакнеме нашата заедничка безбедност и да промовираме просперитет. Проектот на Европска Унија не е комплетен без вас. Значи, ние постојано како Европска Унија велиме дека успехот кон интеграцијата е една споделена одговорност. Сите земји кои што сакаат да се приклучат и исто така одговорност на Европската Унија. Дел од одговорноста кој припаѓа на Северна Македонија е на полето на реформите, главно во основните суштински области, како што се владењето на правото и човековите права. Ние сето тоа ја зголемува и економскиот капацитет и отпорноста. И спроведувањето на овие реформи е императив. Тешко е, но ќе биде корисно. И став дека ЕУ нема дилема околу проширувањето и дека зборува во еден глас, пренесе и амбасадорката на Германија на панел дискусијата што се одржа во склоп на настанот. Германската перспектива е зајакнување на Европа и нанадвор и навнатре, а треба да најдеме начин како да постигнеме решение во рамките на Европа. Повеќето одлуки во Европската Унија се донесуваат со квалификувано мнозинство, а германската страна може да се замисли дека треба да се зголеми бројот на одлуки што се донесуваат со квалификувано мнозинство. Меѓутоа, јадрото на нашата силина е да настојуваме да постигнеме компромиси. Не смееме да се откажеме од компромисите. А почетокот и крајот на преговорите се одлуки што се донесуваат едногласно. Во оваа сфера не се изменило ништо. Но дали ЕУ навистина зборува во еден глас кога е проширувањето во прашање? Словачкиот амбасадор е скептичен и вели: Европската унија многу повеќе зборува и ве храбри, ама малку прави за интеграцијата навистина да се случи. Ваквиот начин на охрабрување не е правилниот пристап за воспоставување на една рамнотежа. Ја гледам дипломатијата да работи соодветно. Тоа е наш заеднички предизвик и тоа не е само предизвик на Скопје. Од моето искуство, јас сум бил во овој регион по војните во поранешна Југославија. Балканот е еден систем на ставови кои меѓусебно се блокираат. Ова беше така и во 2020 година, кога требаше да почнат преговорите на Северна Македонија. И јас се плашам дека Европската унија падна во замката на овој балкански систем и стана жртва на својата неспособност да ја согледа потребата од итни тактички чекори за да ги заштити своите стратешки интереси. Потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ Тимчо Муцунски го прашавме дали неговата партија, што сега ќе ја има целокупната власт, ја има научено лекцијата од минатото, кога токму тие уживаа углед на некој кој се преправа дека ја носи земјава кон ЕУ. Оставам простор за многу критики. Оставам простор за критики во делот на некое минато поврзано со медиумското окружување, борбата против корупцијата, недостаток на реформа во одредени клучни области, но, на пример, не можеме да го занемариме фактот дека кога ВМРО-ДПМНЕ во минатото бил на власт, и најголем сведок ни е тука е професорот Васко Наумовски, кој што во тоа време беше вице-премиер за европски интеграции, и фактот дека кога ВМРО-ДПМНЕ беше на власт се постигна еден од најопипливите мерки во делот на европската интеграција на нашата држава, тоа е визната либерализација. Период во кој што ние дадовме можност на многу наши граѓани слободно да патуваат во Европа, за Европа да не биде само абстракција. И тука е, сметам, клучниот предизвик на идната влада. Заедно со нашите партнери во Европската унија, да ги искористиме механизмите кои што ги имаме на располагање, да претвориме Европа од и европскиот сон и европската интеграција од абстракција, од панел дискусии, од толкување на изјави на различни чинители во нешто конкретно. Многу преправање имаше и во редовите на доскоро владеачките СДСМ и ДУИ, кои целата изборна кампања ја водеа врз европскиот наратив, додека дома владеа спротивно на тоа. Факт е дека целиот овој процес беше и многу злоупотребен во државата. И се креираше перцепција таква каква што се креираше. И факт е дека имаме сега и концепт кој што беше понуден пред граѓаните, од една страна на тогашната владеачка структура, со јасни назнаки и перспективи, и нормално концептот на тогашната опозиција, која што понуди поразличен концепт и која што ја доби поддршката на граѓаните. Затоа јас очекувам дека и сега, при креирањето на владата и при доставувањето на програмата за работа на влада и во собранието, како први точки ќе ги видам токму тие делови од концептот кој што победи на изборите, за да завземеме конечно ставови такви какви што ги бараат македонските граѓани и околу договорот од Преспа, околу договорот со Бугарија, околу преговарачката рамка на Европската унија. Знаете дека концептот е дека овие договори треба да се променат, да се промени преговарачката рамка и така натаму и така натаму, и очекувам дека во тој правец ќе се движи целиот тој процес, за кој што сметам дека треба да имаме единство и како политички субјекти и како граѓани и заеднички да направиме чекор напред кон она што го очекуваат граѓаните сите во државата. Не да се залагаме за ЕУ само декларативно. Јасна е задачата. Промена на уставот. И сега слушам политичари што велат, што се залагале за уставни измени во предизборието и сега велат да ги почекаме изборите во Бугарија, да ги почекаме изборите во Европа, па сега да ги почекаме изборите во Соединетите Американски Држави, па после тоа да ги почекаме изборите во Франција и тој циклус е never ending. Па потоа во Германија треба да ги почекаме, кај што земјата на амбасадорка, па потоа во Франција. И кога таа одлука треба да ја донесе? Дали Таравари се пронајде во зборовите на политичкиот ривал? Тој вели дека ова е мала земја, сите се знаеме кој што сторил и кој како владеел, и дека последното владеење било далеку од европско, а тоа нема многу врска со уставните измени. Многу малку направивме европски работи за да оставиме впечаток кај нашите идни европски партнери, држави со кои што претендираме да бидеме заедно, да покажеме дека искрено сакаме таму да бидеме. Што подразбирам со ова? Подобри училишта, подобри градинки, подобра инфраструктура. Враќање на доверба во институциите. Верувајте, егзодусот што и се случува на Македонија со миграција над една третина од жителите, највише е поради недоверба во институциите на системот. Тие не веруваат во војска, во полиција, во судови, во обвинителство, во ништо. И затоа имаме приватни полиции, приватно обезбедување. Уште приватна војска ни недостасува, приватни училишта, приватни болници. Зошто? Затоа што луѓето изгубија доверба. И првата работа што треба ние за самите нас прво да направиме е да ја вратиме довербата на нашите граѓани во институциите на системот. И втора работа, правна држава. На настанот за одбележување на Денот на Европа, но и на 74 годишнината од Шумановата декларација, беше доделена и плакета за евроамбасадорот Дейвид Гир за неговиот придонес во евроинтеграцискиот процес, а за европска личност на годината беше прогласена македонската светска оперска ѕвезда Благој Нацоски. Неделава започнаа гласањата за европските избори. Кои се главните очекувања со оглед на прогнозите дека ќе има пораст на радикалната десница во Европа? Да, досегашните анализи и анкети покажуваат дека радикалната десница ќе доживее доста значаен пораст во однос на последните избори за Европскиот парламент во 2019 година. Проценките се негде до 5% пораст на европско ниво. Тоа значи дека во идниот Европски парламент радикалната десница, тоа се неколку коалиции на партии, неколку партии кои што се без коалиција, би освоиле некаде до 25% од гласовите во новиот Европски парламент. И тоа би значело дека радикалната десница би станала уште позначаен фактор на европско ниво во Европскиот парламент и дека многу од одлуките кои што досега се носеа ќе бидат уште потешки за носење поради таквиот развој на настаните. Кои политики, кои одлуки или идни чекори кои што секако се планирани во рамки на Европската Унија ќе бидат најзагрозени, да речеме, еве, од новонастанатата ситуација? Па според анализите, четири клучни теми се на кои што Европската Унија во изминативе 4 години функционираше и кои што се многу значајни во наредниот период. Првата тема е Европскиот Green Deal, односно борбата против климатските промени. Втората е имиграцијата, третата е проширувањето и четвртата секако е руската агресија врз Украина, односно војната во Украина. Со растот на радикалната десница и со фактот што и конзервативците и демохристијаните ќе освојат голем број на гласови, факт е дека Европа ќе почне да се придвижува уште повеќе надесно. Во однос на овие четири теми конкретно што ги споменав, може да има реално потешкотии за сите четири во нивното спроведување. Прв на удар веројатно ќе биде Европскиот Green Deal. Тој и онака во минатиот мандат на Европскиот парламент мина со многу тенко мнозинство. За него во најголем дел гласаа партиите кои што се лево од центарот, зелените, либералите, социјалдемократите, социјалистите и така натаму. Со паѓањето на нивниот број на пратеници, натамошниот развој на борбата против климатските промени ќе биде дополнително отежната. Истото се однесува и на миграцијата. Многу од земјите каде што радикалната десница или десницата, десните партии се доста силни, веќе со години наназад заговараат поголеми права за земјите членки на сметка на Европската Унија во однос на внатрешните и надворешните граници со цел контрола на имиграцијата. Третата тема ја споменав, проширувањето, и четвртата тема, војната со Украина, тука може да биде исто така многу значајно, затоа што доколку Европа ја почне да ја откажува поддршката за Украина, тоа би имало сериозни последици за земјата и за целиот континент. Секако за нас најинтересно и најважно е прашањето за проширувањето, со кое што се занимаваме многу во домашната политичка сцена. Како се очекувањата во поглед на проширувањето во новонастанатиот контекст, секако за Македонија, но и за целиот регион? Па јас немав впечаток ни во изминатиот мандат на парламентот дека проширувањето беше многу високо на агендата, иако на моменти така делуваше. При тоа би сакал да кажам дека на некој начин Европскиот парламент нема централна улога во делот на проширувањето. Тие одлуки најчесто ги носат Европската комисија најпрво, а потоа како главна инстанца Советот на ЕУ, односно државите членки. Така да, доколку се оствари овој развој на ситуацијата за кој што зборувавме, веројатно проширувањето ќе падне уште пониско на агендата на ЕУ. И тоа нема да биде толку поради самите состојби во Европскиот парламент и поделбата на пратенички места, или, условно речено, дури и растот на радикалната десница, туку причината повеќе ќе биде тоа што самите резултати од европските избори ќе влијаат на владите во земјите членки, да ги преиспитаат своите политики за сите овие теми што претходно ги споменавме, особено во однос на проширувањето. Значи, таа атмосфера може многу лесно да се прелее и во државите членки и ако гледаме, еве, на пример, што се случува во Холандија со изборот на Герт Вилдерс, со некој во Шведска, на пример, каде што се на власт се уште не, меѓутоа имаат многу силно влијание радикалите и други земји членки на Европската Унија, мислам дека ќе биде проблематично за проширувањето, иако пак би сакал да кажам дека тоа и досега мој впечаток е не беше центар на интерес. Така, зборуваме за политичката страна и институциите во однос на проширувањето, од она што како медиум и редакции кои што ги имате, како го гледате, односно односот на генерално европската јавност кон прашањето за проширување на Европската Унија? Па, анкетите во државите членки, особено во најголемите, како што се Германија, Франција и неколку други, веќе со години наназад покажуваат дека расположението за натамошно проширување опаѓа. Не очекувам дека тоа ќе се подобри во блиска иднина. Мислам дека државите кандидати, пред се, ајде да се концентрираме на Западниот Балкан, ќе мораат многу повеќе да работат дома на внатрешните реформи за да ги убедат државите членки, посебно големите, оние клучните играчи, дека заслужуваат такво членство. Од она што се случува во Македонија во последниве години, па и во регионот донекаде, не сум сигурен дека успеваат во тоа, не сум сигурен дека успеваат да ги спроведат клучните реформи и не гледам дека искрено има и реален интерес да се спроведе тоа што конкретно го бара Европската Унија. Меѓутоа, тоа е веројатно поврзано и делумно со на некој начин свеста дека тоа проширување нема да се случи набрзо. Дали ваквиот став и од двете страни практично го намалува притисокот и на домашната јавност во спроведување на реформи кои што перспективно ќе донесат до Европската Унија? Дали една ваква атмосфера всушност негативно влијае и врз домашните реформски процеси? Па, веројатно да, но Македонија е конкретен, специфичен пример во таа насока. Вие знаете што се случува од 2019 наваму, прво со француското вето, понатаму со бугарските вета, на крајот со францускиот предлог. И сето тоа ја намали прво довербата во ЕУ, и второ го намали тој притисок од јавноста за домашната влада да ги спроведува тие реформи, донекаде и во голема мерка. Причините беа разочараноста од ЕУ. Така да тоа не е секако оправдание за неуспесите овдешни, меѓутоа е еден фактор кој што многу влијаеше на про-ЕУ агендата во земјава во изминативе години. И тоа до некаде може да се каже и за околните западнобалкански држави, веројатно и за Србија во тој контекст, поради нејзините проблеми со Косово. И така што мислам дека повторното убедување на јавноста многу ќе зависи сега и од подготвеноста на ЕУ да покаже на дело дека ги сака овие земји внатре, не само со зборови, туку и со дела, освен давањето пари, што е секако за поздравување, ќе треба да се видат и некои конкретни заложби и од земјите членки, да кажат и конкретни датуми, па можеби тогаш ќе се подигне и таа енергија. Годинава е изборна и во Соединетите Американски Држави, каде што прогнозите, барем за сега, за демократите не се оптимистички. Колку евентуалната промена и таму на политичката слика ќе влијае врз трансатлантските врски? Да, мислам дека ќе биде клучно и мислам дека практично покрај овие големи избори кои што се одржуваат во Европа овие денови, сите чекаат што ќе се случи во ноември во Соединетите Американски Држави. Победата на Трамп, евентуална, која што е според анкетите во моментов повеќе од можна, би представувала еден голем, би рекол, шок за тие трансатлантски односи кои што вие ги споменавте, но и би представувало ветар во грб за овие десни радикали, за партии поддржани од Русија, какви што ги имаме и тука и низ цела Европа, да продолжат со таа агенда на фактички раскусурување на Европската Унија, намалување на нејзиното влијание, враќање на моќта кај државите. И сметам дека ќе има многу негативни реперкусии во самата Европа. Настрана трансатлантските односи, настрана дури и НАТО. Мислам дека победата на Трамп комбинирана со раст на десницата во Европа може да донесе тешки последици за нејзината иднина. Тогаш веќе нема да има потреба ни за проширување, веројатно, да зборуваме. На што конкретно мислите? Па мислам пред се на војната во Украина, доколку престане поддршката за војната во Украина од Европа и од САД секако, кои што се најзначаен партнер нивни, мислам дека тоа прво безбедносно ќе го загрози целиот европски континент, вклучувајќи и некои земји членки на НАТО кои што се непосредни соседи, и второ ќе го смени распоредот на силите во самата Европа. Во новонастанатиот или во политичкиот контекст кој што допрва следува, за кој што разговараме, каква е улогата и позицијата моментална на Германија? Германија останува најголема економска сила во Европската Унија, во Европа и секако важен политички фактор во се што се случува таму. Последниве години, некаде би рекол од пандемијата наваму, особено со почетокот на војната во Украина, германската економија бележи, благо речено, лоши резултати, веќе со години наназад е на ивица на рецесија. И тоа дава свој печат и на политичката сцена, каде што постојано гледаме дека расте Алтернатива за Германија, деснорадикална партија, популистичка, која и на овие европски избори веројатно ќе стане втора по сила партија од Германија, со број на пратеници во Европскиот парламент, се очекува да освојат речиси 20, ако не и повеќе проценти од гласовите. На прво место за сега се демохристијаните ЦДУ-ЦСУ. Меѓутоа, тоа ќе даде еден нов печат, еден нов сигнал внатре во Германија, каде што владата и онака е доста стабилна, но истовремено многу раскарана внатре. Тоа е коалиција од три партии, таму се социјалдемократите, либералите и зелените, кои што едноставно не можат да најдат заеднички јазик за премногу работи, би рекол, особено во делот на економијата, но и на клучните политики и клучните политички процеси во земјата. И тоа до некаде до следната година ќе отежнува состојбата и во Германија, затоа што парламентарните избори таму се на есен следната година, 2025. Интересно е тоа што лидерот на Европската народна партија, Вебер, имаше остра реакција кон премиерот во надоаѓање во Македонија во поглед на непочитување на Преспанскиот договор. Како го оценувате ова и дали имаше исто така некакви реакции во германските медиуми? Имаше доста реакции во германските медиуми, доста се пишуваше за тоа во првата недела по заклетвата на новата претседателка Силјановска Давкова. Реакциите беа најчесто во насока на пренесување на критиките од онаму од каде што доаѓа, на сметка на новите власти во земјава. И беа во насока на анализа на тоа што би можело да се случува во наредниот период. Имаше до некаде во некои медиуми одреден страв дека новата влада би можела да се откаже од Преспанскиот договор. Имаше и други анализи кои што наведуваа дека новата влада нема да го стори тоа, туку само ќе, веројатно, ќе провоцира до одреден момент, додека некој не ѝ каже стоп, да престане да го прави тоа, посебно со употребата на уставното име. Мислам дека состојбата во меѓувреме се смири и таму, а се смирува и овде до некаде. Така да таа тема веројатно би можела да букне пак со заклетвата на новата влада, евентуално. И во зависност од тоа како во Грција ќе оценат по завршувањето на европските избори, дали ќе сакаат и таму, посебно премиерот Мицотакис, да држи таа тема високо на агендата или да спушти подолу. Што се однесува до реакцијата на Манфред Вебер, искрено, јас бев доста изненаден од неа, затоа што Манфред Вебер е со години прв човек на ЕПП, на Европската народна партија во Европскиот парламент, и тој со години беше доста молчалив и некритичен кон нивната сестринска партија во Македонија, кон ВМРО-ДПМНЕ. Ова предупредување, веројатно, од него може да се свати како некаков заеднички настап на поголемите европски народни партии, каде што членува ВМРО-ДПМНЕ, и како еден, како да кажам, првичен сигнал: не претерувајте, не одете понатаму, затоа што ќе има сериозни импликации ова што го правите, и веројатно затоа е малку тој поостар настап сакал господинот Вебер, претпоставам, сега можеме само да толкуваме, сакал да го пресече уште на почетокот таквиот однос кон Преспанскиот договор и кон уставното име на државата од страна на новата владеачка партија. Така. Доколку владеачката партија продолжи со ваквиот став, дали може да се дојде до ситуација на екстремност, односно исклучување на сестринската партија од европското семејство на партии? Па не знам, искрено да ви кажам, тоа треба там, до сега немало јасни назнаки дека тоа би можело да се случи и не би можел да ви кажам дали тоа во најголем дел ќе зависи од Грција, од тоа што Грција ќе сака да го направи и ќе реши да го прави во наредниот период. Значи, доколку се оди на некаква ескалација на ситуацијата, Грција е доволно дипломатски и политички моќна во рамките на Европската Унија да наметне многу, многу ограничувања, не само за ВМРО-ДПМНЕ во сестринската коалиција во Европа, туку и на ниво на Европската Унија и во однос на многу други поважни работи за земја, од што е членството на ВМРО-ДПМНЕ во ЕПП. Во овој контекст, кој би бил вашиот совет, препорака за владата која доаѓа во поглед на менаџирање еве на надворешните односи во контекст и на Европа и на САД променети какви што разговаравме? Па јас лично не би сакал да видам повторна ескалација на конфликтот со Грција. Мислам дека тоа ќе биде многу негативно и за земјата и за владата. Би сакал да видам исполнување на предизборните ветувања, особено во делот на владењето на правото и борбата против корупцијата. И мислам дека владата ќе направи многу добро доколку се фокусира на домашните реформи, наместо да продолжи да мобилизира и да хомогенизира гласачи преку кавги со соседите. Тоа тука во прв ред мислам на Грција, веројатно нешто подоцна и на Бугарија. Меѓутоа, ако веќе проширувањето не е на агендата и ако е таква оценката дека тоа нема да се случи во догледно време и немаат интерес да отвараат преговори, добро би било барем да не ги продлабочуваат споровите со соседите, а да ја фокусираат енергијата на домашните реформи. Ви благодарам многу. Ви благодарам на поканата. Тоа беше се за оваа недела. Следната недела се гледаме со нови теми и нови соговорници. До тогаш, останете со програмата на Македонската телевизија.